Имаше тепачка, беше повредено дете од моето родно село. Началникот тогаш Максимов му пишува порака, имам, до ден денеска ги чувам и скриншотовите, и ги објавив кај мене на Фејсбук пред 3 години. Не прати полиција, немаше никакво нарушување на јавен ред и мир заведено. Дечкото беше претепан, имам и слики од дечкото, али никој не превзема ништо. Дали некој по смената, на пример, на началниците и командирите во ОВР Кочани превземал некаква активност да го спречи функционирањето на овој очигледно нелегален објект? И дали е можно некој од УJП во Кочани, некој од полицијата во Кочани во овие 9 месеци да не знае дека таму се случувало ова? Како може да не знае кога ние сме град, еден ако се жени, пола град е канет на свадба, како може да не се знае? Ние сме мало градче. Пола роднините ни се иселија у странство од овој систем на владеење, овој корумпиран систем што не јава 30 години веќе. Сјаши мурто, качи се курто. Не е можно да глуви да се, слепи да се, па ќе дознаат у Кочани за такво нешто. Не е можно таму да не се знае. Како може да не е, да се прават сега будали, имало малолетници да го приведуваат обезбедувањето, кога секој викенд има полиција пред дискотеката. Секој викенд, буквално секој викенд. Тие полицајците слепи биле, ќори биле таму, не гледале дека деца влегуваат. Не е возможно такво нешто.